Секторот за внатрешни работи Битола до Основното јавно обвинителство Битола поднесе кривична пријава против МВ од Битола поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, невластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Пријавениот, откако невластено набавил семе од растението канабис, го засадил на нива во Битолско поле со цел невластено производство на опојна дрога марихуана. Марихуаната ја засадил во месец март 2017 година и ја одгледувал на начин што ја копал, речел, плевел и наводнувал. Од страна на полициски службеници при СВР Битола постапено е по добиени оперативни сознанија, излезено на лице место и на 24 јуни 2017 година во утринските часови затекнато е пријавеното лице. Пошто местото е обезбедено, извршен е увид и известен јавен обвинител. Од извршениот увид констатирано е дека местото било засадено со четири реда марихуана или вкупно 162 стебла. Од извршеното вештачење утврдено било дека растенијата се во свежа состојба со висина од 18 сантиметри до 92 сантиметри со развиен корен, стебло и листи припаѓаат на растението канабис. Со обработка на врвните делови, вршунки и листја од растението канабис може да се добијат производи кои се користат како опојна дрога, марихуана, хашиш и друго. Пријавениот е лишен од слобода и заедно со кривичната пријава предаден на судијата за претходна постапка во Основниот суд Битола. СВР Битола продолжува со превземање на оперативно-тактички мерки и активности за откривање на други лица инволвирани во оваа активност.